Ќе успее ли овој пат Ирена Танчева од Самуилово да ги собере средствата потребни за операција во Русија и застане на нозе? Ирена до септември треба да собере 8000 евра. За да се олесни патот до Русија, синоќа и струмичани ја покажаа хуманоста на дело. Даница Стојановска, студент по дизајн, водена од чувството дека треба да ѝ се помогне на Ирена, организираше самостојна модна ревија од хуманитарен карактер. Така да, моето прво самостојна модна ревија во мојот роден град, хуманитарна модна ревија која се одржува за Ирена Танчева. Очекувам струмичката публика да ме запознае и да ме запамети на овој начин со хуманитарна модна ревија како хуман човек и се надевам на понатамошни соработки со идни модни куќи. Што ќе видиме вечерва на пистата? Вечерва ќе видиме четири колекции и еден фустан кој се трансформира во пет фустани. За една колекција, па зависи, околу еден месец ми беа потребни. Така. Сѐ уште си студент? Да. Кои идни планови? Завршив втора година. Во план ми е да си завршам факултетот со магистратура и останатото ќе видиме. Даница се надева дека по нејзиниот хуман пат ќе тргнат и други, сѐ со цел да се помогне на луѓето кои и најмалата сума им значи многу. На синоќешната модна ревија на дизајнерката Даница Стојанова биле собрани 30.200 денари, кои попладнево беа предадени на Ирена Танчева. Даница се надева дека до септември ќе бидат собрани сите средства, а во тоа ќе помогнат и други хумани граѓани.